со концертот на битолскиот камерен оркестар и гостинот од Унгарија Антал Залај, а под диригентство на Ендер Сакпинер од Турција, заврши јубилејното 30-то издание на Интернационалниот фестивал на класична музика Интерфест. Виолинистот Залај е еден од 10-те најдобри виолинисти на светот. Започнал да изучува виолина на 5-годишна возраст. Дипломирал на Кралскиот консерваториум во Брисел во 2009-та година. Беспрекорната техника, музичката виртуозност и зрелост во интерпретацијата на унгарскиот виолинист се карактеристиките ценети од страна на врвните професионалци. Освоил над 15 награди на престижни меѓународни надпревари. Снимил 11 албуми за престижни куки, и тоа Brilliant Classic, BMC и други, а настапил во 34 земји. Со повеќе од 1 милион прегледи на YouTube, Антал Залај е еден од најгледаните виолинисти на интернет, со што се стекна со репутација на еден од виолинистите кои се на исто ниво со големите изведувачи од минатото. Свири на виолина која потекнува од 1773 година. Посебно се издвојуваат неговите снимки на сонатите од Джордже Неску, композициите за виолина од Бела Барток, како и оние на Паганини. Како дел од Интерфест беше и во 2014 година, кога одржа солистички концерт. На програмата на Интерфест, во рамките на концертот, беа изведени дела од Холст, Грик, Менделсон, Сен-Санс и Сара Стате. Интерфест битола годинава беше организиран во чест на 100 годишнината од раѓањето на македонскиот поет и лингвист Блаже Конески.